Започнуваме со уште една естрада плюс. Младото момче од Ресен, добро познатиот Ташко Карамфиловски, изминатиот период го издаде својот втор поред најнов албум. Ташко открива дека на албумот има вкупно 14 песни, од кои една е препеана. Само едно ми е важно да ме сакаш ти. Кога снага ке ми скршат сите години, тога сакам да ме гушнеш, да ми шепнеш ти. Јас сум тука, слушни, срце шука. Познатиот фолк пејач Ташко Карамфиловски деновиве го издаде својот нов албум втор поред. На албумот се најдоа вкупно 14 песни, од кои 9 се нови од познати автори со кои Ташко бележи плодна соработка во периодов. Тука се вбројуваат авторите Огнен Неделковски, Цане Трајчевски, Кирил Стојчевски, Маестро Челик, Ташко Јанчевски, а околу музиката и аранжманот се јавува и Славко Ристески. Една од песните на албумот е стара тетовска песна, која само таа е препеана на овој албум, а останатите се бонус од првиот албум. Некои од нив веќе се многу добро прифатени од публиката и веќе ги пеам на свирки. Се надевам дека песните од овој албум ќе им се допаднат на слушателите и публиката, вели во својата изјава за ин фолк пејачот Ташко Карамфиловски. Ташко во изминативе години исто така бележи плодна соработка со им продукција, зашто веќе има реализирано видеозаписи за три негови песни, а најавува снимање и на нови видеозаписи за новите песни од албумот, исто така со добро проверениот тим. Само едно ми е важно да ме сакаш ти, кога снага ке ми скршат сите години. Тога сакам да ме гушнеш, да ми шепнеш ти. Јас сум тука, слушни, срце чука. Само едно ми е важно да ме сакаш ти, кога снага ке ми скршат сите години. Тога сакам мојте песни да ги пееш ти, и да кажеш биди здрав и жив.